Она што се ветува пред граѓаните од страна на локалните власти мора и да се испорачува, кажа премиерот Христијан Мицкоски при посетата на општина Зрновци. Додаде дека ќе се врши мониторинг со цел постојано да се работи, да се видат проектите реализирани на дело. Доверба во секој еден од предложените кадровски решенија. Имам доверба дека ќе покажат воредни резултати. Тука сме ние да секојдневно ја мониторираме нивната работа. И доколку гледаме дека имаме намалување на динамиката и темпото на реализација на политиките кои што се ветени спрема граѓаните, да ги опоменеме. Така што никој не е вечен, никому ништо не е загарантирано и однапред априори дадено. Секој ќе мора да се потруди максимално, затоа што мора тоа што се ветува пред граѓаните и да се испорачува. Мицкоски додаде дека веќе се прави план и за ден по изборите.